Стоянчен Гелов, достоинство или пръв човек на Центърът за управление со кризи, добре дойдовте в студио 10. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Актуелно беше случајот со данскиот турист и на многу изгледа тоа смешно со мечката, меѓутоа и не е толку смешно. Мене воопшто не ми изгледа смешно, човекот можел да загине, но факт е дека мечката ги бранела своите мали и не сакала да го повреди, најверојатно само бидејќи го гризнала еднаш или два пати и побегнала. Ако мечката сериозно го нападнела туристот, не верувам дека ќе се издржи. А која потребата вие да отидете одма на лице место, например? Со одлука на владата сум задолжен за координација на сите проблеми околу кафеавата мечка. Ова лето владата ме задолжи и се е поинаку кога ќе дојдете на лице место, да го видите местото, затоа што скијачите во суштина се ноѓале на територијата на мечките. За минатото лето имавме проблем кога мечките доаѓа во селата. Доаѓа оному каде што луѓето живеат со стотици години. Тие се уште доаѓа, затоа што барам јас имам другар кој што има проблем со мечката заради пчелите. Кој на многу места, но проблемот во Жировница е сосем поинаков. Мечките се шетат ни сред село. Во овој конкретен случај скијачите кои што користат така наречено фрирајд скијање, да, но односно тие не изгрежиле туку намерно отишле по необележен пати. Сега е период кога мечката се буди, времето е потопло, мечката се буди од зимски сон, хибернацијата завршува и е во потрага по храна и имаме известување информација дека има значително зголемено присуство на мечки, особено во тој дел. Така што скијачите овој пат се нашле на место каде што мечката била со своите мали мечиња и таа постапила одбранбено. Добро. Во секој случај, барем за транспарентност, а може да ви се даде почит кога се ме вопрашаја ние новинарите, иако и резултатите ваши се нотирани позитивно и во извештајот на Европската комисија на ЦУК, но јас сакам малку да проговориме за политиката. Не ве видов на слика со коалициониот партнер СДСМ, каде што беа сите партнери? Не бев на таа средба, како што најавив во мај директно на пресконференција, која што беше пренесена, би рекол, од најголемиот број од сериозните медиуми по многу портали. Ние бевме јасни, доколку не помине она предлог одлука на достоинство за надминување на проблемот со 15-тина семејства на загинати бранители, неколку војни инвалиди, ние ќе напуштиме владината коалиција. Постоеше добра волја по тоа и од страна на премиерот, особено ќе издвоја министерката за одбрана Славјанка Петровска, која што проба да ја истуркува одлука на влада, кога видовме дека не може да помине во влада, изработивме предлог закон за измени и дополнување на постојачкиот закон за бранители со само една точка. Исправање на оваа горка неправда, која што се провлекува повеќе од 20 години и бев изненаден кога во собранието во прва фаза овој предлог закон доби поддршка и од ВМРО ДПМН, но и од пратениците на СДСМ. Бидејќи истиот ние го предложивме како иницијатива, но ВМРО ДПМН со подпишување на сите пратеници го трансформира во предлог закон, односно му го дадо тоа таа формална особина да стане предлог закон. За жал, песимисум дека тој закон ќе помине, бидејќи едноставно нема време и повеќе мислам дека беше на еден начин политички трик од доброволување на бранителите, бидејќи факт е дека повеќе од 7,5 години сме на власт, јас сум дел од владачката коалиција се уште, и тоа е повеќе од доволно време за исправање на оваа неправда, за која што јас зборував уште додека бевме во опозиција. Јас ја ценам, ја почитувам многу добрата волја на министерката Петровска, но тоа не е доволно да имаш уште неколку министри со незино расположение во делот на бранителите, верувам дека ќе исправевме уште неколку други проблеми. Која е пораката што сакате да ја кажете? Зошто не бевте на средбата со владеачката коалиција? Како достоинство на следните избори и председателски и парламентарни, нема да бидеме дел од коалицијата предводена од СДСМ. Со тоа што се уште не сме имале средба ова да поразговараме на оваа тема, минатата недела бев во Брисел, ме побара од кабинетот на председателот на СДСМ и бившиот премиер Ковачевски, но реално бев отсутен, потоа кога се вратив, тој беше отсутен и едноставно не успеавме да се видиме, но од моите најави во медиумите, тие веќе имаат представа дека најверојатно нема да бидеме дел од коалицијата, бидејќи не може да го испорачат она кое што ние го побаравме како достоинство и јавно, но и на директни средби. Премиерот Ковачевски беше позитивен
во периодот кога беше премиер, кон ова наше барање, се обидуваше и тој да помогне. Кочницата беше дефинитивно дуи. Дуи не дозволува да се надмине овој проблем, но и некои други работи со кои што сега не би го обтоварувал ова интервју. Така што нашата цел на постоење, оправдувањето за постоење на достоинство, пред се лежи во бранителите, правата на бранителите, проблемите на бранителите. Овие 7 години ние успеавме да надминеме многу единични проблеми, вклучително пак благодарение на министерката Петровска решивме една иницијатива со 4 воени инвалиди кои што ги враќа со камата замените пари како оштета, но во многу други сегменти ние не го испорачавме она кое што го ветувавме на бранителите и затоа на овие избори е абсурд да одиме со ова владеачка коалиција, се уште владеачка коалиција. Одите со ВМРО? Не сме договорени со ВМРО ДПМН, како достоинство, ние сме имале разговори пред се со СДСМ. Јас лично, повеќе од 2 години имам комуникација со председателот на ВМРО ДПМН Мицковски. Уште од периодот на големите пожари во Малешевијата, значи повеќе од 2,5 години, но тоа беше јавно објавена вест тогаш кога му придов и кога побарав да се видиме, пред се заради пожарите и она ситуација во која што се најде државата, но и тогаш би рекол нефер нападите од ВМРО ДПМН кон мене. Ние потоа се видовме со него, испив по едно кафе, потоа поради надминување на овие проблеми за кои што предноку зборов за бранителите и нашите иницијативи, повторно јавно побаравме средба. Тој повторно не прими, така што во повеќе наврати се имам видено со председателот на ВМРО ДПМН Мицковски, но не сме договорени за една соработка. Како прво, како политичка партија достоинство, ние сме еден мал политички субјект со одглед на изборниот модел, кој што е многу негативен, непожелен за малите политички партии. Ние сме свесни дека самостојниот настап би бил самоубиство за нас, бидејќи и покри тоа што сум длабок убеден дека повторно можеме да дојдеме до бројка над 10.000 гласови, нешто што во неколку наврати го направивме, два пати самостојно освоивме по нешто повеќе од 9.000, еднаш како ВМРО за Македонија коалиција со Љупчо и Љубо освоивме повеќе од 25.000 и пак немавме пратеник. Свесни сме дека на тој начин може само да го зачуваме политичкиот легитимитет, но јас сум веќе предолго во политика, достоинство како здружение е формирано 2007 година, сега е 24-та, така што на овие избори ако одиме сами, ние можеме повторно да го зачуваме политичкиот легитимитет, но сметам дека и тоа е доста, затоа што повеќе од 20 години после војната темата веќе е абсолвирана. Она што досега е направено, направено. И ние сме убедени дека единствен начин реално да и се помогне на бранителите, на оние најзагрозени категории бранители, бидејќи не сите се наоѓаат во таква состојба, е само приклучување кон големите коалиции. Се приклучивме кон СДСМ со чиста мисла, идеја и таму постоеше добро расположение да се решат овие проблеми. Не успеавме. Сега останува да видиме дали со ВМРО ДПМН ќе постигнеме договор за барањата кои што ги имаме како достоинство. Тоа се пред се надминување на овој проблем со необештетените семејства на загинати бранители како и воени инвалиди, но и измена на постојачкиот закон или евентуално нов закон за бранители, со кој што би се предвиделе неколку, макар и символични права за бранителите од 2001 година, затоа што навистина дел од нив се наоѓаат на маргините на обшеството, како што реков да се предвиди за социјално најзагрозените бранители одредена финансиска помош од страна на државата, но ние ќе разговараме и постојано ја актуализираме во јавност темата за одликување на бранителите, нешто што е во ингеренција на председателот, на врховниот командант. Кај Стео Пендаровски постоеше добра волја, но не се охрабри да одликува бранители од 2001 година, но покажа знак на добра волја и дојде на настанку што го организираше достоинство, каде што ние доделивме наши, би рекол, плакети од достоинство на 4 семејства на починати генерали. Значи, достоинство уште нема решено, едно е јасно, дека излегувате од коалицијата со СДСМ. Да, но работата што јас требаше ова да го кажам на раководството на СДСМ, а не во емисија на ТВ24, иако телевизијата ми е драга, но најверојатно си прилично зафатени, мене ме побара
пред неколку дена, денот кога беше таа коалицијска средба, во 11 часот за во 12 да сум отишу, тоа е прилично би рекол неодговорно го сватив како шега. Ако и деградирачки, веројатно. Без предходно да се видиме, значи, и се разбира, не отидов на таа средба. Но пак ќе кажам, во СДСМ имам многу пријатели, овие повеќе од 10 години, ние сме долго време во коалиција, од 13-та. Таму стекнав големи пријатели, јас генерално немам проблем со ниту еден член на владата или член на раководството, со сите имам, би рекол, одлични односи или добри односи, но СДСМ како партија, носечка партија на ова коалиција, не го испорачува што ние го бараме. Не се работи за никакви лични нетрпеливости, јас до ден денес имам со сите нив коректни односи. Добра. А како ќе настапувате тогаш, кога носите одлука, што ќе правите со парламентарните и председателските, како ќе се позиционирате? Ние сме подготвени да излеземе во првата изборна единица. Свесни дека овде е најголема гужва и дека на теренот ќе бидеме еден мал и слаб играч, но тоа може да ни даде политички легитимитет, бидејќи јас сум убеден дека ќе освоиме значителен број на гласови. Секако дека не очекувам да влезам во собранието, бидејќи јас би бил носител во првата изборна единица. За останатите изборни единици размислуваме, бидејќи ние знаеме дека секаде може да освоиме по 2-3 000 гласа. Зашто одите во единица, правевте истражување, зашто не одите во тројка? Па, вие сте препознатливи во тројка. Тука нема да се согласам со вас. Не, сега јас до сега два пати бев во тројката. И едноставно јас потекнувам од Штип, но целиот мој живот живеам во Скопје, односно целиот живот од моето полнолетство до 18 години. Мислите дека овде ви се поголеми шанси? Овде сум препознатлив, токму така. Овде сум доста популарен помеѓу граѓаните. Позицијата директор на ЦУК ми даде дополнителна видливост, но и покажа дека со добар менеджмент и со многу труд, со многу пожртвуваност, одредена институција може да функционира. Благодарност и до пофолбите кои што ги упативте на почетокот на емисијата, но... Теа транспарентни сте вие, кај голем дел од медиумите го делат вашето мислење. Ние многу редко сме сега напади на црна кампања, сме мета на црна кампања, затоа што и не оставаме простор, така што сметам дека овде сме како достоинство најпопуларни, овде има исто така голема концентрација на бранители, но ние при тоа не се фокусираме само на бранителите, бидејќи да не оптоваруваме мисијата, ние имаме неколку заложби како достоинство. Покрај бранителите и 2001-ва, затоа што благодарение на достоинство, спомен, отсеќавањата на 2001 година живеат до денес. И други имат, се разбира, заслуги се појавуваат понекогаш, но ние сме тие кои што ја актуализираат темата за 2001 година и ја држат жива до денес. Ние сме тие кои што реагираме на одредени испади на албански шовинисти, на одредени претерувања од албанска страна, истовремено работиме на меѓуетничко помирување и тоа би рекол доста успешно, бидејќи и најголемиот дел од албанците сваќа дека нашата намера не е да ја разгоруваме меѓуетничката омрза, туку напротив, сите заедно да живееме во оваа држава, но да не се претерува од другата страна, затоа што имаме неколку барања кои што се некоректни, претерани, кои што ние не смееме да ги дозволиме. Покрова ние се профилиравме во кризниот менеджмент. Вие ме гледате мене во јавноста, но зад мене стојат и други луѓе кои што ги користам како советници, кои што ми помагат. Воедно, оние општи флоскули, значи демократија, борба против корупција и покри силната волја на оваа влада да се бори против корупцијата, факт е дека потфрливме, затоа што така горуват релевантните истражувања и релевантните листи, но од друга страна со овие последните измени на законите, многу луѓе, за кои што во оние така наречени политички бомби бевме убедени дека извршиле тешки кривични дела, сега се ослободени и се доведе во прашање дали тие луѓе навистина биле онолку виновни каква што ние перцепција стекнавме за нив, затоа што излезе дека од сите највиновни излезе Гордана за Мерцедесот, нешто што не сакам неа да амнестирам, си има таа незини гревови, но сметам дека Мерцедесот, кој што и ова влада го уби од возење, го уби се разбира во наводници, таа е во затвор и Ѓоко, кој што тогаш беше помошник да, министер. Да, и тој, да. Знаете, тоа е малко е несоодветно, додека
одреден број на лица за кои што имавме перцепција дека направиле тежок криминал, се или на слобода, или уживат во така наречен затворски туризм. И сега, во однос на председателски избори, како ќе се позиционирате? Овде, прво, за прва изборна единица се уште размислувате, додите самостојно или веќе ви е донесена одлука? Не е донесена одлука, ние сме подготвени. Аха. Ние имаме подготвено листи за сите изборни единици, но јас едно знам дека нашите гласови, бидејќи знам однапред дека нема да влеземе, јас сум суров реалист. Можам јас сега, најлесно е да користам политички флоскули, ние сме јаки, ние сме силни, ќе влеземе волку гласови толку. Реалноста е сурова, конкуренцијата е голема, имаме еден силен субјект, тоа е Левица, која што ќе собере многу од незадоволните гласови, имаме втор субјект, тоа е Максим Димитриевски, движењето знам, кој што излезе од СДСМ и со него повлече една значителна структура, би рекол, од СДСМ, кој што исто така ќе ги добие незадоволните, би рекол, гласови од граѓаните кои што се лево ориентирани, така што навистина е гужва, ВМРО-ДПМНЕ е рехабилитирана. Па добро, вие од леви или од десни бркате гласови? Ние од никаде не бркаме гласови. Ние излегуваме со понуда, доколку некој сака да гласа за нас во ред, ако никој не гласа, ќе кажеме пријатно, толку беше од нас во политика и ќе се повлечеме. Прва изборна единица, предпоставам, нема да биде фокусот само на бранителите, оно што го споменавте вие, тука треба да понудите значи, нешто повеќе. Јас реков би издвоил пет работи. Првата се бранителите и генерално 2001 година, вклучително и оно што се случи 91-ва, бидејќи тие луѓе се целосно заборавени. 91-ва имаме луѓе кои што војуваа, осакатени луѓе и така натака. Вториот фокус би го кажал кризниот менеджмент по значеност после бранителите. Понатака меѓуетничките односи, со посебен осврт на тој албански шовинизм, бидејќи постојано имам испади, како што беше оно што се случуваше на Попова шапка. Со крстот. И би додал корупција, демократија, владење на право како политички теми, за кои што сите зборуваме, но факт е дека во некој од нив има напредок. Сметам дека демократската клима во државата е подобро, иако овде ВМРО-ДПМНЕ со мене нема да се сложат. Сметам дека сепак се направени одредени исчекори, и јас нема да си дозволам да ја плукам ова влада во која што се уште партиципирам како некои членови кои што по излегувањето фрлаат со дрва и камења. Слабостите на ова влада јас ги кажувам година, две, три наназад. Ние имавме джентлменски договор за одредени прашања да имам различен став. Во моите јавни настапи јас понекогаш бев критичен кон владата во која што припаѓав и тоа многу го почитував. Таков договор имав и со премиерот Заев и со премиерот Ковачевски. Но тоа е што е. Факт е дека владата имаш одредени слабости, од друга страна 7 години власт, било која влада ќе ја истрошат. Сметам дека ДУИ нанесе огромна штета на СДСМ и на владеачката коалиција со нивните непопуларни потези, некои кои што мирисат или смрдат и корнат на корупција и на криминал. Цената ја плаќа СДСМ, но како и да е, продолжуваме понатака. Јас сум оптимист дека во државата ќе биде барем за нијанса подобро. Добро. За крај што окови севат после емисија од СДСМ? Или од ВМРО? Јас имам, пак ќе кажам, комуникација, ми пишаа порака. Зафатени се во СДСМ сега, немат време за да се јават на сите. А ВМРО се послободни? Па, ВМРО ДПМНЕ многу полесно можам да ги добијам, бидејќи се послободни. Они се најверојатно во опозиција. Јас сум го побарал во повеќе наврати председателот на ВМРО ДПМНЕ Мицковски и секогаш ме примал најбрзо што можел. За жал, јас ќе ви кажам еден куриозитет. Ние во овие 7,5 години можеби сме имале 4-5 коалициски средби. Од времето на председателот Ковачевски сме имале една или евентуално две коалициски средби. Значи, ние немаме комуникација, но тоа не се одразувало негативно на моето работење како директор на ЦУК, каде што сум имал целосна подршка од владата, така што овие мои успеси се успеси на владата, која што ми оставила апсолутно одврзани раце да работам како директор на ЦУК. Добро. Благодарам што бевте во студио 10. Благодарам за можност. Стојан Ченгелов, достоинство, гостин во студио 10.